Денеска преовладува облачно време со повремени врнежи од дожд, за кои се очекува дека до крајот на денот ќе престанат. Веќе попладне ветерот ќе го промени правецот во северен и ќе предизвика значително опаѓање на температурите. Максималната температура денеска во Велес ќе биде некаде околу 12-тиот степен, меѓутоа веќе попладне ќе почне значително да опаѓа. Ова значи дека потпаѓаме под влијание на значително постудена воздушна маса која што ќе се задржи подолг временски период. Синоптичарите известуваат дека во наредните денови ќе имаме значително пониски температури. Утре утринската температура во Велес ќе се спушти до -4 степени, додека максималната дневна ќе достигне до 2 степена, а времето ќе биде претежно сончево, меѓутоа доста ветровито со засилен северен ветер. За време на викендот времето повторно ќе биде облачно, но ќе има и врнежи од снег, а при тоа ќе се формира и снежна покривка.